дека градоначалникот даде многу поголеми напори, значи успеа да ги организира и она одлука од владата дека со Црвен крст мора да се врши дистрибуцијата беше исправна, така да ние почнаме со работата со Црвен крст и со заштитна опрема и ова им помогнавме и нив и дистрибуиравме и офативме повеќе од 1500 граѓани на Кумано збора. Кон таа помош се приклучи и банка за храна. Бисме ние нетворк од организации кои собираат храна од донатори, како да кажам, кои донираат храна, нели? Која во тој момент беше добро дојдена и од хигиенски аспект и од прехрамен, така да беа офатени и македонци, и албанци, и роми. Во еден момент се случи да се за кратко време 20 роми почина и беа регистрирани како жртви на ковид. Меѓутоа не можам јас да тврдам што како се случило, но меѓутоа единствено што знам дека и беа и болни пред да починат, значи сега колку тоа ковид влијаело што како, сепак тоа стручните лица, значи ние имаме само две жртви. Кој временски период? Тоа зборуваме за временскиот период после март, април зборуваме. Значи, и тоа се тие само две жртви роми. А во изолација имавме 15, после тоа се изголеми уште 5. Значи, 20 до 25 максимум имавме семејства во изолација кои беа во релација со претходно починатите, а и кои дојдоа и кои нормално нели според законот требаше да бидат во изолација од 15 до 20 дена. Ние ги посетувавме тие што беа во изолација, им носевме пред врата помошта за да не може да купуваат или не може да оваа, така да им помогнавме на луѓето. Состојбата на терен е многу тешка и деликатна од проста причина што немаат можност финансиски да обстојуваат. Значи, збориме за преживување, не збориме за нормален живот, збориме за преживување. Дали да купат само средства за одржување хигиената или дали да се хранат, зборам генерално не само за ромите, зборам за цел град. Значи, помоша што беше во првиот бран, воред, тоа беше добро, но меѓутоа сега нема. Сега, значи, треба континуитет да се направи намалку уште 2 месеци да се стабилизира ситуацијата, а има и голем број на луѓе кои добија отпуштање од работа. Ние преку платформата реагиравме до владата, а и преку другите колеги организации, и мерките, како мерки, беа позитивно оценети дека ќе можат да помогнат во оваа ситуација, но меѓутоа многу мал број на роми кои се активни баратели на работа не се најдоа во списоците за добивање на платежна картичка по основна невработеност, а потоа имаше пропус за мајки кои земаат за трето дете, не беа офатени, зашто со тоа може би е направена една дискриминација кон жените. Значи, трета работа имаше во списоци и луѓе кои се починати, а беа во списоците за добивање на картички домашни производи. Сето тоа Министерството за финансии мислам дека направи ненамерно, може би, не знам како, што, но ми до датата база кој и да ја работел, ја направиле многу брзо и со тоа направиле неправда спрема сите оние на кои им беше потребна. И им е потребна. Е сега, ние што реагиравме е тоа што мислам дека и граѓаните кои
се јавуваат во агенција за вработување и бараат работа и се регистрираат на 6 месеци, и тие има право да добијат картечка. Во овој случај и тие се дискриминирани, бидејќи тоа е ставот. Што ме човек регистрира во агенција за вработување, тој има потреба од средства за да може да ја помине оваа кризна состојба.